26-годишен скопјанец добил срцев удар по прележан COVID-19. Бил итно примен во болница, а за да му го спасат животот, лекарите морале да му вградат стент. Но ова не е единствен случај на млад човек да добие сериозни компликации откако веќе го прележал вирусот. Уште двајца млади под 30 годишна возраст биле хоспитализирани во градската општа болница 8 септември со пост-ковид компликации, иако пред да го прележат вирусот биле физички здрави. Интернистот доктор Владимир Ристовски вели оти бројот на пациенти кои со сериозни компликации по прележан ковид бараат лекарска помош се зголемува. Имаме доста голем број на пациенти кои што развиваат и срцева слабост после прележан ковид. Имаме пациенти кои што развиле акутна тромбоза, односно акутно запушување на долните екстремитети како компликација од вирусот COVID-19. А имаме и пациенти кои што за жал се и повеќе млади кои што веќе прележале ковид пред месец или два, а сега доаѓаат на фаза на акутна тромбоза на крвните садови на срцето, односно со акутен миокарден инфаркт. Така да тој број на пациенти е зголемен и се уште ќе се зголемува во наредниот период со оглед на тоа дека компликациите кои што биле претходно ги согледуваме сега и ги третираме сега. Коронавирусот ги исплаши граѓаните, па и оние со хронични болести поради страф од пандемијата. Наместо во болница се лекуваат дома, вели доктор Ристовски. Проблем за хронично болните со месеци беше и недостатокот на термини, бидејќи голем дел од докторите специјалисти беа ангажирани во ковид центрите. Секојдневно имаме пациенти кои што доаѓаат доста касно. Значи доста касно од типот што имаме пациенти кои што доаѓаат после 3-4 дена со прележан инфаркт доаѓаат во болница. Тие се задоснети за касните фази и за третман на тие пациенти за побрзо спасување на срцевиот мускул. Така да, како што кажав, секоја појава на нови симптоми, секоја градна болка, да се јави пациентот на лекар. Пациенти кои го прележале коронавирусот се жалат дека со месеци по инфекцијата се уште имаат последици по здравјето. Акви сведоштва на граѓани кои бараат совет или помош секојдневно се среќаваат на социјалните мрежи. Дел од нив се жалат дека и по 3 месеци од болеста се уште не можат да си го повратат чувството на вкус и мирис на храната. А има и такви кои брзо се заморувале при физички напор, иако таков проблем пред да бидат изложени на вирусот немале. Сепак, коронавирусот најмногу удри врз психичкото здравје на пациентите. Докторите стравуваат дека психијатрите допрва ќе имаат полни раце работа.